Почитувани граѓани, додека Македонија гори, прва во Европа по изгорена територија, Миле Левков и ВМРО-ДПМНЕ лажат, манипулираат и спинуваат за да ја покријат својата неспособност. Човекот кој месеци молчеше и се криеше од сопствените сограѓани во Кочани, сега повторно излегува да сее лаги, да манипулира и да спинува. Со кое лице Миле Левков денес се појавува? Со кој образ? После трагедијата во дискотеката Пулс го снема. Зошто? Дали затоа што бил чест гостин? Дали си правел прослави и забави и за истите не плаќал? Или, како што јавно се зборува, наводно бил на платен список кај еден од сопствениците? Како член на Локалниот совет за превенција во Кочани, Миле Левков знаел што се случува во дискотеката Пулс, ама молчал. Нека излезе пред граѓаните и нека каже зошто молчел и кого штител. Левков не донираше ниту денар за настраданите во Кочани. Напротив, јавно тврдеше дека со законот за помош на семејства се рушел правниот поредок. И сега, истиот тој Левков лажно обвинува од прес-сала, покажува монтирани фотографии и се надева дека граѓаните забораваат. Наместо да се крие зад фабрикувани лаги на партиските прес-конференции, Миле Левков нека излезе пред граѓаните и нека одговори, нека се соочи со вистината. Ова не се прашања на СДСМ. Ова се прашања на народот. Прашања на совеста. Почитувани, Миле Левков е символ на сѐ што не смее да биде македонскиот пратеник. Бегство, ароганција, молк за вистината и партиска лојалност пред човечка совест. Но Левков има еден голем проблем. Граѓаните не забораваат. Благодарам.